За една година, Кочанци изеле на државата пари за над 1000 вработувања. Толку жители од Кочани се отпишале од списокот на АВРМ и нашле работа во некоја од овдешните компании. Ова го прави Кочани еден од градовите во државата кои мерката за вработување ја искористиле речиси максимално. Денес остваривме средба со раководството, сопствениците на македонската компанија My Fashion, компанија која што постои околу една година и која што има 101 вработен. Дури 95 лица од вработените се преку проектот Македонија вработува. Проектот Македонија вработува завршува на 15 април, до кога истекува рокот за аплицирање за компаниите за некои од мерките кои државата ги нуди. Сакам да ги поттикнам сите приватни компании во Република Македонија да ја искористат оваа неповторлива шанса за заштеда на средства. Од 37% до 27% е ослободувањето од трошоци или пак субвенционирањето од страна на државата за вработен преку проектот Македонија вработува. Македонските компании можат да заштедат големи средства преку искористување на поволностите кои што ги нуди овој проект. На ниво на држава, за неполна година преку овие мерки отворени се 15.200 нови работни места. Најголем дел од нововработените, односно 10.000, се граѓани до 35 годишна возраст.